Ученици од Средното училиште „Никола Карев“ беа дел од иновативен претприемачки камп. Станува збор за натпревар кој треба да им помогне на учениците да ги зајакнат своите претприемачки вештини. Во овој камп за иновации вклучени беа 40-тина ученици од сите струки, а им помагаа ментори од бизнис заедницата од Струмица. Бизнис планот за да може да го презентираат пред комисијата која што ќе ги оценува презентациите. Ова е една интересна можност за учениците да станат проактивни, да размислуваат кои вештини и компетенции им се потребни токму за пазарот на труд. Ние како организација веруваме дека секој ученик треба да помине едно претприемничко искуство и токму Junior Achievement организацијата, светска организација, работи на токму тие три компоненти: финансиска писменост, претприемничко образование и тоа што значи подготвеност на младите за вработување и пазарот на труд. Очекувањата се учениците да почнат да размислуваат проактивно, во случајот како да заштедат енергија. Како да заштеда на енергијата, еден интересен предизвик кој што во попладневните часови ќе видиме каков одговор или решение на задачата дале. Низ овој процес тие ќе научат кои вештини се потребни, ќе дојдат во искрен разговор директно со бизнис заедницата и се надеваме дека ќе станат подобри членови на општеството и поактивни. Најдобрите три тима добија награди, а сите учесници сертификати. Најдобрите од национално ниво може да се натпреваруваат следната година на меѓународниот натпревар во Талин, Естонија.